една кандидатура. Замислете, само една кандидатура за поддршка од ЗАЕФ и од СДС за следните председателски избори. Само еден човек, амбасадор, со сета честност, поверувал во лагите испорачани од овој антидржавен центар зад мене. И сега и него ќе го извисат, ќе му стават петно, тој ќе извиси заради заевизмот. Ќе мора да извиси, како што ќе извисат и членството, и симпатизерите, и неколкумина честни во партиските тела на СДС. Наместо избор за кандидат за председател на државата, Артан Груби и Миле Зечевич прават избор за кандидат за лепење на пропаднатата владина коалиција. Прават избор за спас на заевизмот.